Чуден тренд на чистење на ѓубриштето што се наталожи неколку дена под рамите во Скопски комуналец. Сега контейнерите се празнат, ама никој не ги допира депониите околу нив. Ова е главната слика особено во помалите улици, од каде се шири ужас на миризба од смето што таму не е собран. Граѓаните се револтирани и прашуваат како е можно службите да ги испразнат контейнерите, а ѓубрето околу нив да го остават наталожено. Вела дека ова било крајно несериозно, зашто во близина има игралишта за деца кои го дишат овој отров, односно потенцијалната зараза. Страшно. Ова нигде како во светот не сум го видела, а сум го прошла. Што мислат они за нашето здравје, за здравјето на нашите деца? Не знам чие самоволие, дали луѓето сакаат да видиме што можат они све, ако сакаат. Општина едно прави, град друго, дризла трето. Секој си тера по своја. Хаос, мислам. Дај Боже само да е ова во државата нешто што ремети мир на граѓаните и ред во градот. Ке почне непријатни мириси. Неубава работа е за неубава. Знаете, пак тие другите решаваат. А убаво почнале, гледам, расчистуваат. За здравјето точно е. На сите влие, дечиња има. Тука стално си играат дечиња. Сега од поруче, кој ќе дојдат, еден куп дечиња ќе има. Ама тоа е. Што да му преш? Од шуплју празно, турај, турај. Тералина е Скопски комуналец. На една од локациите во населбата Аеродром, камион на комунална хигиена празни контейнер, додека ѓубрето околу него останува расфрлано. Неделата вечерта камиони и со лопати собира околу контейнерите. Па сега е нејасно зошто селективно се расчистува. Иако делумно почна да се чисти ѓубрето во главниот град, сликата не е баш таква секаде. Проблем се помалите населби, односно помалите улици, каде купиште ѓубре се уште ја наградуваат сликата во Скопје. Граѓаните бараат поголема сериозност од градските власти. Инаку веќе четврти ден Скопје се дави во гнасотија, ѓубре и смрдеа. Иако дел од камионите на комунална хигиена излегува да чистат, сепак неколкудневното собирање и таложење на отпадот не е лесно да се исчисти. И додека надлежните си ја префрлаат топката кој бил крив за овој хаос, менеджментот во Скопски комуналец наместо за чистотата на главниот град еден по еден ги брка работниците од работа, посебно оние кои деновиве протестираа. Последно во низата директорката на комуналец подели дури 27 откази. Вработените тоа го дознале откако стигнале на работа, а своите имиња ги прочитале на огласната табла. Избрканите работници пред камерата се пожалија дека побарале леб, но за жал добиле отказ.